Добар ден, од мене Силвана Павловска и програмата Во фокус со Силвана Павловска, која се емитува од Мелбурн, Австралија. Денес е четврток, 16 октомври 2025 лето. Како дел од нашето поетско катче, би сакала денес да споделам три поеми од три различни поети. Ќе почнеме првин со Виолета Ачковска. Насловот е „Мирисот на липите“. Ги сакаше липите, нивниот мирис ја опиваше и повторно живот и даваше. Во деновите безлични, кога во празнина чекореше, тој препознатлив здив во улицата без мостови на топлина далечна ја потсетуваше. Една запретана слика на сплетени тела, што гореа во еден ритам, под гранките расцветани, во потсвеста ја мачеше, ден и ноќ ја прогонуваше. Ах, тој мирис далечен ја галеше во мислите, со ветерот разигран. Никогаш нема пак да го сети тој трепет на нежноста низ ходниците на душата. Остана во кулата висока, што самата си ја изгради под плаштот на надменоста. Виолета Ачковска. Продолжуваме сега. Оливера Ширговска. Насловот е „Белата коса“. Се раѓа нов ден, како и животот. Сјае насмевка на лицето и сонцето што милува се смее. Во полјана со илјада цветови, кошула раскопчана, од внатрешноста раскажуваат спомените, напишани на лицето. Еден живот, еден сон и срце кое знае да биде дом. Згрчени стојат мускулите, обидувајќи се да напишат спомени, кај што срцето тихувало, сонувало. А погледот се споил со вечноста на една магична слика. Во виножитото после дождот во еден ден со капки роса. Низ гранките во крошните пишуваат листовите, се ронат зборовите, чувани во бисерен гердан, закитена младост и жар во погледите, белата коса и растреперената душа. И едно срце што секогаш ќе те слуша и спомени ќе ткае на килимот од животот, во кој зборовите нежно допираат, спомените тивко раскажуваат и две срца вечно сонуваат во сигурноста на еден поглед. Оливера Ширковска и „Белата коса“. И на крајот, посебна поема од Жарко Гроздановски. Жарко Гроздановски. На почетокот, всушност, насловот и е „Љубов што лебди“. Сите чекорат низ љубовта, како по патека со јасни траги, а јас лебдам во недопрена магла, меѓу соништа и невидливи праги. Вие ги броите минутите, како зрна песок низ прсти што бегаат, а јас ги бројам пакнежите, што вечноста во миг ги прегрнува. Вие сакате со зборови, со глас, што ехото го краде, а јас љубам со душа, со трепет што во тишина страде. Може ли да се измери душата? Во грамови тага, во литри копнеж, или можеби во срцевиот трепет што ткае љубов во безвремен печат? Сите чекорат, а јас лебдам. Вие љубите, а јас согорувам. Љубовта ми е небо и бездна, тајна што никој не ја раскажува. Жарко Гроздановски и поемата „Љубов што лебди“. Тоа беше нашето поетско катче на македонски јазик. Програма „Во фокус“ со Силвана Павловска, која што се емитува од Мелбурн, Австралија. Поздрав до сите и се гледаме и слушаме следниот пат. До видување. They tried to shake me.